Доколку има интерес, Штип би можел да отвори академија за тенис. Ова денес, како предлог, го даде председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски при посетата на општината. Треба се види доколку се ова доволен број на дечиња да го се обезбедат квалитетни тренери, да почне академија за тенис во Штип. Академија за фудбал има, така? Да, има академија за фудбал. Да, покрај академија за фудбал да видим и за академија за тенис, доколку постои интерес. Апсолутно. Доколку не постои, ќе се биде за рекреација, граѓаните ќе го користат. Престојот во градот Груевски го искористи за да слушне и што агенцијата за млади, која ја раководи кадар од неговата партија, досега направила за Штип. Полу милион и пол евра имаме инвестирано само како агенција за млади спорт во дел на спортска инфраструктура во Штип. Значи тука ни е спортската сала Јордан Мјалков, фудбалското игралиште Никола Клјусев, еве четири тениски терени, два двојни, две повеќе наменски игралишта, едно во тука во Сењак, едно во Мазги и секако во соработка со општината и со ФФМО опремувањето на вештачката треба, меѓутоа во моментов интензивно ја работиме и фитнес зоната кај пешачката патека на Брегалница. Во 2017 планираме едно игралиште за стрит баскет и скейт паркот да бидат лоцирани веднаш до фитнес зоната, тоа е идеално место, пешачка патека која што има осветлена. Со инвестиции во спортот се пофали и првиот човек на општината. 16 спортски терени има направено општина Штип за овие 3 години. И мора да потсетим дека во наслова Баби, Министерството за образование инвестира во училишна спортска сала. Работите одат доста напред. Се надеваме дека некаде тамо до мартината година, како што беше планирано, да биде завршена таа сала. При денешната посета, Груевски обиколи неколку локации во Штип, меѓу кои и мултимедијалниот центар.